Libyan way. Сцепените бунтовници што се борат против диктаторот Гадафи апелираат за странска помош. Меѓународната заедница останува поделена во врска со воената интервенција и забраната. Gave your shoes to the bellboy. We're ready to go as soon as he shines them. Домашните вести ги почнуваме со една потресна церемонија. Помина седум децении откако Втората светска војна ја зафати Македонија, одземајќи многу невини животи, вклучувајќи и 97% од нејзината еврејска популација. Во спомен на жртвите, вчера во новоотворениот Меморијален центар на Холокаустот беа положени символични урни со нивната пепел. Во својата порака до граѓаните на Македонија, државниот секретар на Соединетите Американски Држави Хилари Родам Клинтон истакна дека сѐ до неодамна нивните настрадани сонародници беа само болно сеќавање, но од денеска овие урни ќе бидат нивен вечен гроб и споменик. Продолжуваме со вестите од спортот. Оваа 2011 година е Here, let me help you with that. No. Try that again and I'll bite your hand off. Chill out, Wicked. I don't need your assistance. I've been making myself up since I was 14. And I brought you over the ocean, but I won't tolerate your grumpy behavior. Get it? ¿Cómo tú puedes decir? Tú asemejas a mi niña. And no foreign languages. Comprende? Where are we going anyway? To find someone. Who do you expect to find after 70 years? My father. Adiós, adiós, querida, no quiero la vida, me la amargaste tú. Sounds lovely. What is it? A love song my people used to sing. Anyone ever sung it to you? Anyone. Heaps of them. Your great granny was the most beautiful girl in town. Убава Ребека, кралица корзоа, така ме викаваа. Boys used to shave on Thursdays only because they knew I'm passing across the main street on that day. From the birth house of Mother Teresa to the office of Zorba the Greek. And then back again. Well, is that where you met him? No. It happened here. Just around the corner. У тоа време луѓето не се мешаваа. Таков човек можеше да се сретне само на улица. Немци напредују у Француској. Черчил апелује Мусолинију да остане неутралан. Модна рубрика Клодет Колбер фризуре. Купите стару Србију. Стара Србија доноси. Черчил апелује Мусолинију да остане неутралан. Добар ден. Добар ден. Госпоѓице Ребека, ќе ја части. Фала. Добар ден. Што правиш? Добар ден. Hoćeš možda još? Смраде еден смрдливи. Курвин син! Није ти ово полувреме, стрелац! Мислам дека вас ве бараат. А? А, да, реновираме малце овдека. Ние сме декоратори. Стрелац! Јел долазиш? Стрелац? А, фудбалер, оној што шутира. Да, голови. Ха. А, не сме имале прилика да се упознаеме. Коста звани Гроф, аншанте. Вие сте? Ние сме едни фини девојки што не стапаат у контакт со копуци. Не сме ние копуци, ние сме славни декоратори. Ајде бре, јел долазиш или кој курац? Асистентот ве вика. Сачекај само момент. Еј, а да ми се приклучите на едно кафенце? А да не ве задржуваме, си имате работа? А или е реновирање? Брзе, иде конјица. На кого бе ти смраде, шуго една џандарка? 3000 луѓе. 3000 луѓе, млади и убави, ко антички богови, го носеа факелот од Грција до Германија. Илјадници атлети од цел свет. Илјадници атлети од целиот свет. Од Франција, од Франција, Унгарија, од Египет. Сите они маршираа пред фирерот на најголемиот стадион што можете да си го замислите. Ја имав таа привилегија да присуствувам на најмагичниот спектакл у свет, на Олимписките игри во Берлин. Само не знам кој му го платил путот. Оној весниче за кое што пишуе. Испратила га како дописник, а врати се како малечен Гебелс. И фудбалери. Ама не фудбалери што се пијанчат и се тепаат со џандармерија. Не дивљаци и уличари, туку искрени спортисти и патриоти. Добро бе, Димитрија, Коста обеќа дека ова му е задњи пут. Проф, ај не ми попувај многу. Денеска ли не да заебе? Знаете ли вие против кого играте денеска? Против српски мач. Против свемоќни српски мач од Белград. Ај, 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 Србиве ќе ни ебат мамата. Скептик, ај зачепи тоа муцката. Кога реков свемоќни, не реков непобедиви. Али барем добро се најадени. Имаат ганц нови копачки и дресови, им ибам тоа. А вие покажете малку самопочитување. Нивните џандари ве викаат чокали, нивните даскали ве учат на нивниот јазик. Нивните војници ви ја поробива земјата, а сега сакаат и името да и го променат. Ајде бе, соколи, да ве чуем. Како се вика оваа земја? Македонија. Како се вика овој тим? Македонија. Па тоа е свето име, бе, мамето ваше! Потрудете се да не го брукате. Тихо, бе, ќуптин! Леп говор им одржа Димитрија. Па преку курмија од провинцијски аматеризам. Бога ми, паметно. Еден ден фудбалот ќе стане најмодерен спорт во цела Европа и овие билмизи ќе бидат спремни за тој ден, па мајка Јана. Вучи лево, вучи лево! А, кога спомна Европа. Сум ти кажал ли некад како во 918-та се имам збратимено со Шон Кенон, голман на британската пешадија? Си ми кажал, бе, папа, си ми кажал на 150 пати. По цеваници! Удри по цеваници! Учи му! Ајде, Жиле, бре! Блокирај го, бе, Шилјо! Ти го блокираш, ми сине, бе! 1:0. Вајда нема да ни збичат поише од три комада. Славија Олимпија 2:1, Конкордија Граѓански 2:2. Еве не. Српски мач Македонија 6:0. Читај глас. Још едном и одбрана домаќег тима само закратко издржала пред нападима гости. Овој био класични екземплар да ентузијазам не е доволен против вештине и тактики очигледно болје искусни екипи. Ајде! Бујрум, по тројца на еден тањир. Мес има? Месо плаќам само кога тепате, Скептик. Затоа не ни памтам кога задњи пат сум го јадел. Поштовање, господине Павловиќ, поштовање и дубоко саучешće. Името му е Павлов, не Павловиќ. Ти, бре, не знаш ни татко како ти се звал. Копиле едно. Јади си ја супата, дете. А ти нели проповедаше самопочитување, Димитрија? До сега немаш постигнато нешто нарочито за да се самопочитуеш. И баш за тоа сакам да ви саопштам нешто. Ускоро ќе добиеме професионален тренер. Лично го повикав господинот Шпиц да му се придружи на нашиот тим. Кој ти е тој Шпиц? Рудолф Шпиц, бивш пруски нападач. Германец, а? Не само Германец, манга, него и берлинец, господин човек. У свое време бил еден од најбољи играчи у Европа. Шваба. Африка, јас со тебе не разговарам за политика. Не е тоа политика, Димитрија. Луѓето имаат уплав од шваби. Фудбал е игра за пролетери. Не може нациста да не тренира. А кој па рече дека е нациста? Другарот Ленин вика. Да ве ебам и тебе и другар ти Ленин. Да ве ебам. Ја го створив овој клуб и со него ќе раководам ја како што сакам и како што мислам дека треба. Без разлика дали тоа му се допаѓа на Ленин или не. Подрж, млада чорба. Дај па ти сега, бе. Не завршивме со дискусија. Што му бидна, бе? Добие диареја од твојот супу. Или можда гонореја од твој хумор, а? Што е, бе, што е смешно? Па ти си смешен, кејчо. Викаа дека сите убави парижанки носат жуто оваа сезона. Коста Званигров, ме памтите? А, сега ми текнува. Декораторот. Декораторот. Не ми го кажавте вашето име. Ребека. Ребека. Мада мене поише ми се свиѓа Рамона. Као песната Рамона. Рамона. Ребека Коен, ¿me estás sintiendo? Vengo, papá. Се извини. Estás tardando a la lección de francés. Ansina yo no lo quiero el francés. Vas a querer lo que yo lo voy a querer. Добар дан. Пепо. Си? Кој е овој бараба? Un ladrón de muestro lugar, padrón. ¿Es un cristiano? Es una grande nada. Рафаел Коен, најбогат банкар у град. Немој да ме разбереш погрешно, брат, ама ја мислам дека повише шанси имаш да го фатиш керку на римскога папу. Римскиот папа нема керка. Скептик, ајде бе, не паламуди више, жив ти се. Pa de Paris, que quedó la luna. Ay. Los franceses no lo querían a Dreyfus Alfred. Agora les vino Adolf el Loco. No entendís la chaca, ah? No me interesa política, señor. Estoy aquí para limpiar la plata. Ah, muy presto vas a limpiar sus zapatos. Ay. ¿Cómo está creciendo, mi linda? Está sonando más bueno, ¿de verdad? Es capace. Cuando estoy sintiendo, pienso que Mendelssohn nunca sonó tan tierno. Es Beethoven, señor. ¿Ah? ¿Cuál Beethoven? ¿El alemán? Pienso que Beethoven fue flamango. Ah, tontería. Soy seguro que es alemán. Ludwig van Beethoven. Está bueno entonces. ¿Quién quiere que es? Dile que Tania Mendelssohn. Por él, soy seguro que fue judío. Се расипал возот у Куманово. Го носат навака на дресура. Дресина, бе, токмак. Тоа де тоа. Да, са цел ден ќе го чекам. Што ти реков? Има и кого да чекате. Не ни доаѓа циганка да ни бае, ни доаѓа Рудолф Шпиц, човек што тренирал најбољи тимови у Австрија, Чешка, Пољска. Аха, се фини земји прегазени од Швабата. Никад не веруј на нација што једе прасе со пекмез, брат. Панчо, Германија е земја побрза со векови од твојата спора памет. Ти баш ги сакаш, а, Димитри? Па, барем ќе ни донесат некаков ред. И возоите нема да ни се расипујат у Куманово. А освен тоа, Германците ми се 100 пати помили од овие лешинари. Изгледа е овој. Ве молам да оставиме уписник. Herr Pavlov. Herr Spitz, Sie können mich duzen. Ich bin Dimitrije vom Fußballverein Mazedonien. Das sind unsere Spieler. Herrschaften, das sind unser neuer Trainer, Herr Spitz aus Deutschland. Kann mir jemand bei der Kiste behilflich sein, bitte? Aber natürlich. Шиљо, Панчо. Све нас не вад. Hier lang, Herr Spitz. Срањево тежи 1 тон. Како кајзера мртвога да го убутаја унутра лично. Те чув. Има да ми седиш на клупа наредни три утакмици. Зашто бе, што кажа? Зашто се понашаш ко мајмун. Дами и господо, Кинг Конг, осмо чудо света, Џиновски мајмун против остатка човечанства, најнови амерички хит у нашем граду. Само са публика, ма са јаким живцама. Ко воли, ај нека изволи. Ајмо на. Qué hermosura. No puedo creer cómo lo hicieron. En ningún modo esto fue un maimón verdadero, sino una kukla. Da, ama, ke boji kukla. y Dimas tenía las manos una mujer blonda. Señora, todos los demonios quieren biondas. ¡Ay! ¿Qué te pasa? Me parece que se me rompió el tacón. Ay, ay. Bujrum, две ролни. Кожа прва класа. Сеа, важи тоа што се договоривме. Што сме се договориле, бе? Како бе, што сме се договориле, бе? Па едната задржуваш, а другата да ни направиш копачки. Не се секирај, ганц нови се. Баш тоа и ме секира. Ова што е? Кој? Жиг на војската. Која војска, бе? Мексичка. Мене ми се прави наивен, ова е жиг на Српска кралева гарда. Бе, ти свесен си што ќе се деси со дуќанов ако ми најдат крадена војничка роба? Де, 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 па ќе го исечеш тоа парче, од другото ќе ги направиш копачките. Трофе, ај не јади говна. Ти ќе ме учиш. Вади го дуќанот. И само пробај да ми здиплиш нешто. Пак ти. О, госпоѓице Рамона! Добар ден. Vamos, Vicky. Ay, no fases drama, terminaré presto. Te espero agora. Me manca aire fresco. Селјачиште. Еден муштерија мање. А, што можам да учинам за другиот? Би сакала да ми ја поправите штиклата. Штиклата? Па, ние сме експерти за штикли. Да видам. А кој го правело? Да. Поправката може да потрае. А, да идеме на едно кафенце, дур чекаме. Онда хвала, може некој друг ден да дојдам. А што викате, ја ви давам други кондури, колку да не идете боса, а ја до утре ќе ви ги доставам овие. Фино од ваша страна, али... Еве, овие, на пример. А? Баш се шик. Тоа се италијански салонки. Многу скупи. Од куќата. На вака лепи чорапи, па не им личи да ги шетате по папучи. Фудбалер, декоратер, кондураџија. А што е следеќе? Следеќе е, зашто вие кондури некад не ги прешетате до стадион? Тренираме секој попладне. Ве бие лош глас дека увек губите. Готова? Vengo, бе, Жамила, vengo, аман. И кога ќе може да си ги земам старите кондури? Ја ќе ви ги донесам, само вие кажете каде. А ако не ви кажам ништо, ќе си ги задржам овие. Може некад заедно да ги прешетаме? На тој прашнев стадион? Тоа е најболje што можете да го понудите на една дама. А, не, еве, може да идеме у кино на некој филм. Еве, има еден со џиновски мајмун. Тоа не е мајмун. Тоа е кукла. Џиновска кукла. Сфаќаш? Сфаќам. Кукла. Исто ко тебе. Шетам на корзо секој четврток попладне. Види сеа, за копачките. Знаеш што? У право си за тоа, жигот. Ќе најдам некоја чиста кожа. А што да правам со ролнина? Задржи ги. Или направи уште еден пар талјански салонки. Ја не правам талјански салонки, ова се сѐ оригинали. Да бе, знам. Исто ко и моиве мексички ролни. Хвален Исус. Vazda i uvijek. Како си, мајко? Докторот ми рече дека не ќе можеш повеќе да јадеш чврста храна. Па ти изготвив малку чорба. Шаргарипа и купус. Од ова гарантирано ќе ти се врати снага. И обајцата знаеме дека не ме видуе за готвење. Најдов рецептот во еден весник. Што стана со весникот? Како тоа мислиш, што стана со весникот? Секој ден ни носат весници. Ама веќе подолго време немам видено твоја статија. А тоа? И знаеш какви се. Ме суспендираа. Додуше, малце и по моја вина. Пропуштив некои рокови. Си ја загубил работата. Мајко, не сум ја загубил работата. Ме суспендираа на еден месец. А и со ова новиов тренер, едвај можам да дишам. Ќе го видиш. Прав Германец. Татко ти 16 години крв пљукаше по рудници во Америка, за да заработи пари да ти школуе. Ја и он ги потрошивме најубавите години, за да станеш учен човек, да те извлечеме од оваа бедосија. А сега ти сето тоа го потроши на онаа глупост. Мајко, фудбалот не е глупост. Тоа е витешки спорт. А, ти да беше некој витез, ќе си најдеше принцеза, ќе создадеше фамилија. А сега, види се, живееш сам, ко куче. О, синко, кој ќе се грижи за тебе, кога јас ќе умрам? Мајко, не ги разбираш ти тие работи. Еден ден, фудбалот ќе стане најважна работа у свет. Димитрија, синко, еден ден ти има заради тој фудбал глава да изгубиш. Eure Bewegungsfreiheit ist auf dem Spielfeld durch Regeln und Vorschriften eingeschränkt. И после? И после. Шетавме по корзо, ја носевме боза, о, тоа. Боза. Wenn ihr gegen diese Regeln verstoßt, entsteht nur Anarchie. Па шо? Немам пари за официрски. Не крадам до Велигден, му обеќав на Тацкирев. Иш не се секирај. Овој сите ќе не фапсат до Велигден. Aber wenn ihr diese Regeln ausweitet, dehnt, entsteht Magie auf dem Fußballfeld. Schneller! Auf, schneller! Темпо, момци! Темпо! И после? И после зборувавме за знаци. Какви знаци, бе? Знаци, бе, хороскоп знаци. Демек јас стрелец, она девица. Ти си стрелец, ти си рак. Али она рече дека поише симпатизира стрелци. Schneller! Der moderne Fußball beruht auf Prinzipien, die den sieben Tugenden des Bushido-Ehrenkodex der japanischen Samurai entsprechen. Loyalität, Mut, Selbstlosigkeit, После сме се до дома. Respekt, Не, бро, да, пони. Ehrlichkeit. Не. Соседка ми Марија, и се качи уште на прва средба, оваа уште не си ја полюби. Ала, не е таков тип на женска. Извини, што тип на женска е братучетка ми Марија? Ausdauer bei der Arbeit, nicht bei der Quatscherei. Панчо, паузирај малце, скроз се оледи са чамакот. Спокојно! Не ме резили пред луѓе, жи ти мене! И кај нас дома исто. Ви како да го натерам синот да јаде качамак? Што ти е, ма не ми е син, маж ми е. И сега кој има пелеви ноќи, бе? А татко ми беше ковач, не беше зајац како татка ти. Лева и десна, а? Probiert es einfach weiter. Konzentration, Pancho. Wie im Tango. Rechtes Bein, linkes Bein. Rechtes Bein, linkes Bein. Rechtes Bein. Од кога сум те упознал. Сум те упознал. Не можам. Клише. Али е истина. Нема везе што истина, пак звучи ко клише. Rechts und links und Добро, ти како би го напишал? Ја би почнал со нешто пооригинално. Рецимо, драга Ребека, твојата убост за мене е ко никејските столбови од давнината. Ја... Што е тоа? Поем. Не бе, тоа столбовите. Никејските столбови? Hey! Auf was wartet ihr beide? Eine Einladung? Афик, како беше зборот, бе? Мени ала карта. Тоа сигурно ќе ја импресионира. Али мора да го кажеш со француски нагласак. А другиот? Ортебар. Тоа е пијачката. Не бе, шапшал. Тоа е мезето. Пијачката е аператив. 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 Wenn er sich an fünf Bälle gewöhnt, dann hält er einen mit geschlossenen Augen. Вака швабите го бомбардирава Лондон. По пет бомби за една зграда. Баш некник Квинкенон ми пишуваше за тоа. А нели Квинкенон беше од Даблин? Да, бе, од Даблин. Тоа ти е предграѓе на Лондон. Am nächsten Mittwoch spielen wir gegen Hajduk. Das wird eine große Herausforderung. Hajduk ist der beste kroatische Fußballverein. Е, прифати да дојде на игранка со мене у вторник, али ми треба одел. Мене едно ми е. Праши го Манга. Das wird auch unser erstes gemeinsames Spiel. Манга, дај бе одело за вторник. Што ќе ти е, бе? Пак ли на комар идеш? Не, бе. За нешто друго ми треба. Што ќе ти одело? Изгледа се заљубив. Deshalb sage ich nur, toi, toi, toi. Poštovani slušaoci, večeras na talasima Radio Skoplja, Whispering Jack Smith i veliki hit Ramona. I wander out yonder on the hill, where the mountains high seem to kiss the sky. Someone is out yonder, all the hill. Ласере. Waiting just for me. Ramona, I hear the mission bell. Ramona, they're ringing out our song of love. Што е ова? А што? Жезовска сида. Cuando tu mamá te parió, tus pies fueron tan chiquitos. Podían entrar en un parlac. El doctor me dijo que tu mamá se murió y por semanas no podía verte. Eso era ciencia. No yo culpé a ti que me la llevaste. Entonces, una noche tu llanto me despertí y yo vi esos pies tan chiquitos. Mi fingica querida. Esta noche yo soy buen papito. Ти fingí los fritulicos que te placen. Дојди, дојди. Te estoy trayendo un regalo. Era de tu madre. Tómalo. Agora es parte de la tuya hogar. Qué mazal. Agora, a tu hermoso garón, tienes 500 años de historia. Tiempo atrás fue tu bisnona de España, muestra vieja patria. En ese tiempo, nosotros fizimos a los españoles que arrozean los árabes en África. No, el rey católico nos traicionó. Mandó que se expelen todos que no tienen cruz a su garón. Ansina arrivamos aquí, na Balkanot, među ove zaraćene narod. Svako malo. Para ti estaba ventajoso. Tú tornaste huyendo de su odio. Sobre todo, no somos de ninguna parte y no nos entremeteremos. El ejército griego supo que al mismo tiempo laboraste con ellos y con los turcos, ¿ah? Siktir, be. Чекај! Цел град ме збори дека тајно се гледаш со тој гангстер. Él es futbolista, papá. La gente está riendo detrás mi espalda. Porque quiere un pobre de religión diferente. Este mundo no es hecho de amor. Cada colodrica vola a su nido. Si abandones tu nido, Rebeca, morirás sola y maldicha. Raširi, raširi, Mate, raširi. Daj mu balon. Zwei Außenstürmer, zwei Mittelstürmer, zwei Außenverteidiger und zwei Innenverteidiger. Otkri se na druga. Добар дан, хер Павловиќу. За кога навијате данас? За нас или за Хрвате? Не навијам за, навијам против. Абе, судија, имаш ли ќерку, Жерунди, имам? Ihr müsst kein großartiges Tor schießen, ein kleines zählt genauso. Annehmen, abgeben, spielen. Wie im Tango. Pa, pa, pa. Немој ми дрибла ту, молим те, немој ми дрибла. Costa! Zu hoch! Ман, што правиш? Топка треба да биде на стапа. Е, знам, знам. Нешто не ми е добро денес. Да не ти треба доктор? Да, ми треба. Ме прегледа некој главата. Цела ноќ дремев на дождот кој идиот. Los, los, los! Auseinanderziehen, otkri se, otvori se. Und nach vorn. Не ми прави фаци, ова е твоја кривица. Ако бе тоа мислиш, моја кривица. Кој ти збори, бе, Димитрија, па тебе? Коста, ај не ми се понашај. Ау, а што сега као одеднаш не се познаваме, а? Абе, кој андрак ти е тебе денеска? Бе, Димитрија, може ли бар за секунда да заќутиш? Е, имало Господи за нас. Овој беше за тебе. Сакаш да давам уште еден? Не, па кажи, пошто твоја желја за мене е нареđење. Прчло едно. На кого бе ти прчло, уличар ни за еден? На тебе, ма, Линда Мија. Линда, ти знаеш што си? Ти си едно уображено, едно измислено, едно разлигаено териšte. А ти знаеш што си? Ти си еден пуфло, простак, шверцериште и женкар. Јас шверцер? Пази од позади. Коста! Spiel jetzt kollektiv! Du bist ja kein Einzelgänger! Ребека, Бенаки, Ребека. Коста, reiß dich zusammen! Ajmo, Fili, ajmo, moj Fili, ajmo! Keine Zeit zum Ausruhen! Alles zurück in die Defensive! Povlači се, povlači се! Povlači се! Абе, ти га држи лева, бе! Durch Frauen werden die Höhepunkte des Lebens bereichert und die Tiefpunkte vermehrt. Was meinen Sie? Ich zitiere Nietzsche. Ich meine, was denken Sie über das Spiel? Ich meine, jedes Spiel hat zwei Halbzeiten. Ќе треба да се поработи уште. Ај да си признаеме, бе, Димитрија, не сме доволно добри. Така е. Чак ни твојава бивша фудбалска легенда не може да не оправи. Скептик, затни тоа муцката. Was? Мене ме кривите за вашиот пораз? Не, ама да победевме бе еднашка за промена да му е мајката. Тоа. Во ред. Das nächste Training findet auf dem Bahnhof statt. Und ihr kommt nicht in Trikots, sondern zieht alte Klamotten an. Што пројде гомна сега на крај? А? ¿Qué es eso, Pepo? Alguien lo dejó en la entrada. ¿Para mí? Soy seguro que no es para su padre, señorita.